Старите занаети можат да ги спасат источниот регион и округот Благоевград од сиромаштија и на младите да им обезбедат извор на егзистенција. Токму и поради ова овие два региона на едно место собраа дваесетина млади луѓе за да им ги пренесат тајните на занаетите. Од стручни луѓе од својата област беа научени како да изработуваат разни предмети од глина, од керамика, значи, во Бугарија се учеше бижутерија како да се изготвува, значи некои традиционални занати кои што се или изумрени или се во изумирање. На овој начин двата региона се надеваат дека ќе успеат да ја намалат невработеноста и иселувањето на младите. А нашата идеја беше, ако може, да им предоставиме някаква възможност. Нашата идеја беше да им се помогне на младите да добијат некаква квалификација и да отворат свој бизнис. Своето развитие. Теоретски ова добро звучи, но како е во пракса, односно колку пазарот има интерес за ваков вид на производи? На изложбите, които организирахме, видяхме, че има На изложбата која ја организиравме имаше голем интерес и сите производи се продадоа. Но, за да се развие оваа работа, потребно е да се обезбедат пари, информации и секако квалификувани работници. Достъп до информация, трябва да има квалифицирани работници. Инаку, занаетчиството е исклучително потенцијално, но малку користено како извор на егзистенција. Според последните податоци, тоа во бруто домашниот производ учествува со само 1,5% во Македонија, односно околу 3% во Бугарија.